COVAX системот на Обединетите нации конечно профункционира. Гана е првата земја која доби вакцини против COVID-19 од програмата на Светската здравствена организација. Пристигнувањето на 600.000 дози од вакцината на AstraZeneca во главниот град Акра, Светската здравствена организација и УНИЦЕФ го оценија како монументално. Програмата на Светската здравствена организација, која ветува рамноправна распределба на вакцините за посиромашните земји, со месеци е подложена на жестоки критики поради доцнењето и неможноста да ги обезбеди ветените дози. Генералниот директор на Светската здравствена организација за потврлањето на COVAX системот ги обвини богатите земји, кои вакцините ги набавувале директно од производителите, со што го ограничувале бројот на дози кои би му биле достапни на COVAX. Even if we have the funds, we can only deliver vaccines to poorer countries if high-income countries cooperate in respecting the deals COVAX has done and the new deals it's doing. This is not a matter of charity. It's a matter of epidemiology. Unless we end the pandemic everywhere, we will not end it anywhere. Дистрибуцијата на вакцините против COVID предходно ја критикуваше и генералниот секретар на Обединетите нации, кој рече дека 75% од достапните вакцини биле набавени од само 10 земји. The rollout of COVID-19 vaccines is generating hope. But at this critical moment, vaccine equity is the biggest moral test before the global community. We must ensure that everybody everywhere can be vaccinated as soon as possible. COVAX системот беше воспоставен од Светската здравствена организација, Гави Алијансата за вакцини и Коалицијата за иновации за епидемиолошка подготвеност, со цел да им се помогне на сиромашните земји побрзо да добијат вакцини. Програмата е дизајнирана така што богатите земји финансиски ќе помогнат за и посиромашните земји добијат пристап до вакцините. Целта на COVAX е до крајот на оваа година да распредели повеќе од 2 милиарди дози во 190 држави, односно да обезбеди пристап до вакцините за 92 сиромашни земји во исто време кога и 98-те богати земји ќе ги набават за себе.